Денес сме овде во казнено-поправната установа Кашање во Кумановско, со цел да означиме и официјален старт на пописот на населението и домаќинствата. Дојдов и самиот да се уверам како тече попишувањето и можам да ви кажам дека сѐ е во најдобар ред и по правилата и протоколите пропишани од надлежните институции и по стандардите пропишани од Државниот завод за статистика. На овој начин, практично од денес, од 1 март, започнува попишувањето во казнено-поправните установи, во воспитно-поправните домови, значи на затворениците, притворените лица. Исто така и други категории на граѓани можат од денес да се попишуваат и треба. Припадниците на армијата, нашите дипломати и нивните семејства во странство, бездомните лица исто така, но и дијаспората. Од денес е отворен и регистарот за дијаспора на веб страната на Државниот завод за статистика и до сега тече сѐ во најдобар ред и согласно утврдените стандарди. Истовремено од денес е отворена апликацијата за самопопишување во странство, која што функционира уште од самиот почеток. Интензивно добиваме информација дека нашите сограѓани во странство се ја користат максимално. Од денеска во наредниве две недели ќе бидат попишани 2200 осудени и притворени лица во казнено-поправни и воспитно-поправни установи на територија на Република Северна Македонија. Пописот ќе се одвива во неколку фази и ќе бидат ангажирани четири овластени попишувачи во текот на овој процес.